ВМРО-ДПМНЕ го обвинија Слободан Трендафилов дека молчел за време на претходната власт, а Социјалдемократскиот сојуз бараат од ВМРО-ДПМНЕ да го поддржи предлог законот за зголемување на платите. СДС го постави Слободан Трендафилов на чело на Сојузот на синдикатите на Македонија. Тој молчеше додека на власт беа СДС, а сега глуми синдикалец. Слободан Трендафилов е избран за претседател на ССМ на еден крајно насилен начин со изигрување на прописите. Трендафилов не можел да биде лидер на Сојузот на синдикатите на Македонија, бидејќи претходно не бил претседател на грански синдикат, туку секретар. Нелегалното поставување на Трендафилов на чело на Сојузот на синдикатите на Македонија беше дозволено од власта на СДС. Целиот државен систем го одмолча незаконието, се со цел на чело на овој синдикат да дојде послушник кој ќе биде мирен додека на власт е СДС, а ќе глуми синдикалец додека тие се опозиција. Со нашиот предлог закон, платите за 400.000 работници ќе можат да се зголемат од 3.000 до 15.000 денари, без дополнителен товар за работодавачите, бидејќи за тој износ нема да се плаќаат придонеси. Придонесите за пензиско, здравствено и социјално осигурување ќе бидат замрзнати на просекот од последните три исплати, и тоа во траење од една година. Ова значи сигурност и предвидливост за компаниите, но и повисоки приходи за работниците. Оваа мерка ќе важи за сите работници со нето плата до 65.380 денари, што опфаќа околу 400.000 вработени во државата.